Два нови случаи на ХИВ позитивни во источниот дел од државата, еден во Виница, а другиот во Штип. И во двата случаи станува збор за мажи. Штипјанецот има 23 години, а виничанецот 21. За болените, тестовите ги направиле во Скопје, а од Центарот за јавно здравје за сега не го откриваат начинот на инфицирање. Ова е трет случај на ХИВ позитивен во Виница, а во Штип – 8. За епидемиолозите, новите случаеви треба да го вклучат алармот за безбеден сексуален живот, бидејќи можноста за ширење е многу поголема. Од Центарот за јавно здравје апелираат сите кои биле изложени на ризик да извршат тестирање, охрабрувајќи ги дека сите информации од тестирањата се доверливи. Тестирањето и резултатот од тестирањето е на доброволна база и доверливо. Значи, податоци за оној кој е носител не излегува од во јавноста. Нису име и презиме, него се работи. Целокупната процедура за неговото испитување води со шифра, кој самиот ќе се одреди. Последното истражување спроведено во Штип кај средношколците покажува дека 30% од нив немаат познавање за сексуално преносливите болести, а истражувањата на невладината Хера покажа дека само 34,8% од младите користеле заштита при својот последен сексуален однос.